Јас повторно ќе кажам дека утринава мене ќе биде убаво враќање на некои убави корени од претходната утринска натилми, на овој начин како ја некако ја реобновивме овие последни години кога ја запознав нашата позната био девојка. И се сеќавам кога го добив повикот од literatura.mk за издавањето на природната козметика и дамата која што ги доби тие тогаш два значени сертификати во Италија, едно друго незино место на адреса на живеење, таа честопати знае да биде токму на таа релација и никојпат да не ја пропушти Македонија, поточно Скопје, да го гости со нешто тоа што таа и професионално си го познава и знае. Темелно, убаво и раскошно, ревносно на свој начин, Вики Андонова денес повторно во нашето студио, за прв пат, после толку години во оброкот на денот. И велам на Вики, да одскокнеме тоа што ќе направиме некаква мала природна козметика, ако не се лажам и за најмладите, овој пат да направиме некој рецепт на денот и таа се согласи веднаш и ќе го направиме, вели, ова е најздравиот сникерс. Точно. Кој што може да биде соодветен за празниците кои што апсолутно, ни се да. Предпрагот. Сакав нешто да биде погодно и за оваа прилика. Добро здраво, Марко. По неколку години повторно во студиото на Телма телевизија. Апсолутно, да. Благодарам многу ти, благодарам за поканата. Секој голем поздрав до сите гледачи на Телма телевизија. Како и секогаш ми е огромна задоволство и огромна чест да бидам тука помеѓу вас, помеѓу сите овие прекрасни луѓе кои што работат во Телма телевизија и секако за гледачите. Ти благодарам што твоето искуство во Скопје повторно не обединуваш и делот тој, да речам, медиумски мозаик на промоција всушност на твоето ново четиво повторно со literatura.mk. Да, точно во издание на... Не вклучуваш и нас за медиумско представување. Така, ви благодарам многу за можноста. Ова е мојата втора книга, Природна нега за вашето дете. Работена 3 години, започнав со работа во 2020 година. Книгата е во издание на издавачката куќа Арс Ламина. Се покажавме како тим кој што победува со првата книга, така да, така тимот не се менува, се останува со истите ама луѓе. Ама ти остана синонимот на биодевојка. Да, апсолутно. Иако во втората книга не пишува биодевојка, меѓутоа да, така ме препознаваат. Од почетоците, да. Некако точно беше Никулец на создавањето на оно што колку отприлика 15 на години си дел од природната козметика, создавањето на природна козметика? Сигурно, 10 години сигурно. 10 години, да. В 9 години од како го отворив блогот, сега на 31 јануари ќе бидат 9 години, меѓутоа и повеќе се занимавав од како отидов во Рим, сигурно околу 10 години се занимавам со природна и органска козметика. И вистина сеќавам дека уште тогаш зборевме дека вистина создавањето на природна козметика и правењето во домашни услови не може да биде толку комплицирано и тешко. Не само што некогаш ќе заштедиме време, средства и така натаму, тоа да биде многу забавно може да биде. Секако. И секако на некој начин да го искористиме есенцијалниот момент од природните билки, оно што мајка природа ни го дава како прилика и можности, бенефити. И овој пат книгата ќе биде како продолжување на некоја, да речам, таа некоја своја сторија, меѓутоа овој пат за најмладите, ако не се лажам, вклучени се неколку луѓе, вклучувајќи и твојата сестра. Апсолутно, да. Значи, како што може да видат гледачите, не знам дали го гледаат ова сега моментално. Сега одиме со слайдшоуто. Ајде, режија. Книгата е поделена во 4 дела. Во првиот дел говориме за ароматерапија, фитотерапија, гемотерапија, значи сите она што е природна нега на децата. Вториот дел е посветен на природна нега за здравјето на децата. Третиот дел е посветен за најчестите проблематики поврзани со кожата и косата кај децата. Секако поделено по години. И четвртиот дел, они како што кажа ти кој што го работев со сестра ми, е посветен на орална хигиена кај децата, важноста на правилната нега на забите, посета на стоматолог, сите проблематики кои што може да се јават кај децата од, да речеме, раѓањето до никнувањето на првото запче, па и до појавата на трајните заби. И секако целиот тој процес. Како што кажав, ова не можам да земам цела заслуга за ова дело, за ова читиво. Го работев со тројца професионалци во секој од полињата кое што веќе го кажав. Делот за фитотерапија, гемотерапија го работев со мојата професорка Паола Берија, која што е дипломиран химичар на факултетот во Торино и е специализирана по натуропатија, работи како натуропат со пациенти од педиатриска возраст, односно со деца. Во делот за ароматерапија помош добив од професор Марко Валуси, кој што е еден од најпознатите специалисти по ароматерапија и секако е фитотерапевт. Не било лошо создавањето, значи, супер. Апсолутно, да. И делот за орална хигиена со специалист, магистар доктор Елиан Донова Миланов, стоматолог, специјалист. Јас морам да ги прочитам, зашто не ги да паметам сите. Четиво да е одлично и драго ми е што и
Арсламина поддршка дава за истото. Да, апсолутно. Значи, стоматолог, специалист по ортодонција и магистар по стоматолошки науки. Така да, јас сум навистина многу срекна и многу благодарна, бидејќи ето тројца толку големи експерти во секој од полето се нафатија да ми помогнат во реализација на оваа книга. Сите рецепти кои што ги има во самата книга, оние кои што родителите можат дома да ги направат за нега, за нега на природна, нега на децата, за одржување на здравјето, се сите испитани, проверени, докажани како ефикасни. Ги правевме заедно со професор Берија. И тоа се веќе работи кои што таа ги користи во својата пракса, во ординацијата во која што работи со децата. Прекрасно. Веќе книгата е веќе на рафтовите во. Да, веќе во продажба, значи во издание на Арсламина, може да се најде во сите книжари на literatura.mk, онлайн на нивниот сайт и секако во сите подобро снабдени книжари во републиката. Да. Имено ќе те прашав, се сеќам дека во еден миг тогаш кога за прв пат ја запознавме бија девојка, те прашав за она како се случи твојот конкретен премин или трансформација, нели, да влезеш во светот на органската козметика. Би сакал само да подсетиме дека, ето, сигурно тоа било, како што велиш ти, пред десетина години. И дали се уште идејата за пишување, за рецензирање на некои работи останува на блогот кој што го имаш? Да, секако. Јас се уште работам на блогот, значи работам, рецензирам работи, говорам за правилна нега, за употреба на правилни козметички производи и состојки кои што треба да се избегнуваат, кои што треба да се користат, особено сега за децата, па бидејќи тие се, да речеме, на еден вид на најранлива категорија. Категорија, така е. Бидејќи сепак нивната кожа не е развиена како нашата, како возрастната, треба постепено да се започнува од раѓањето со внесување на производи. Така да и тоа е сетото убаво објаснато во книгата. И кај треба да постои сега период на една резистентност на некои надворешни влијанија. Да. А тоа органската козметика, барем благодарение на првата и на втората книга, мислам дека ќе си го возможи. Практично, ова е супер четиво и за баш дојлките и за новите мајки. Да, ова е, значи, за сите родители, ова представува еден прирачник кој што може да го користите цел живот. Бидејќи е напишан на многу едноставен јазик, значи да биде разбирливо за сите. Така е. Нема стручни термини, дури ако има некој стручен термин, во заграда го објаснувам терминот. Мене ми беше целта да секој еден родител, без разлика дали станува збор за мајка, татко, баба, дедо, значи било кој што ќе ја земе книгата да може да ја разбере, значи да може да свати што е она што треба да го направи, на лесен, едноставен јазик, напишано и навистина се гледа и во самата книга дека е посветено многу труд, многу љубов. Јас навистина го работев ова со љубов, го работев во полн ковид. 3 години. 2020 година, преку Viber, пораки, преку мејлови со мојата професорка, бидејќи сепак не можев да отидам во Италија, одговоработав од овде од Македонија. Така да, навистина, и многу убава работа завршија и дизајнерите од Арсламина, направија прекрасен дизајн на книгата. Баш топло издание на книга, да. Стилски, јас сум навистина презадоволна, значи ова ги надмина сите мои очекувања. Како што можев да ја замислам, книгата ова е 20 пати подобра. Био девека одлично помена секјам во тој период, нели? Да. И се надам дека уште повеќе сега ова која што намената за најмладите членови ќе биде добро прифатена. Е, сега во име на ова, ни рековме ќе се обидеме да направиме и оброк на денот, кој што го е потем подготвен како изгледа, за да, нели, ја спомнеме таа магија на телевизијата пред и потоа. И, ако не схлажам, ова се продукти кои што ќе не дадат потребни за да направиме еден рецепт. Рецепт, да, на природна козметика. Да започнеме со со храната, со храната, така е. Добро. Значи, за денешното издание одбрав да направиме една здрава варијанта на познатото сладко Сникерс. Кој што се надевам дека сите го обожаваат, сите го сакаат, сите го консумираат. Она варијанта која што ќе ја направам јас ќе биде навистина доста здрава. Со оглед на тоа што користиме и едноставна, ќе користиме околу 4 до 5 состојки. Тоа ќе бидат сушена урма која што јас веќе претходно ја ставив во врела вода за да може да омекне. Треба да се стави да одстои околу 10 до 15 минути така за да може да биде помека за работа. Имаме овесни снеголки кои што се мелени. Оние специјални кикирики кои што се печени, меѓутоа не се солени, не се посолени, не се зачинети, така е. И секако ќе ни треба путерот кикирики. Можеме да почнеме? Секако. Одлично. Она, значи урми имаме околу 180 до 200 грама. Супер. Да, тие беа претходно пресирани, сега ги ставивме во вода да се навлажнат за да бидат лесни и за обработување, поточно ќе ги ставиме во нутрибулетот за да
Така, направиме да. Една хомогена, хомогена смеса. Точно, внутри булето, значи ставаме цялата смеса од урми и мал дел од водата, за да може тоа полесно да се да. Направи како Одишна крем. Идеја. Супер. Сега ќе земаме друга лажичка. Со задоволство. Ќе бидат потребни две супени лажици и путер од кикирики, кои што ќе ги ставиме внатре, значи во самата смеса. Одлично. За празниците ќе бидеш во Скопје? Да, тука сум. Супер, супер. И здравје, Боже, потоа се враќаш во Италија. Па да, на во февруари. Февруари, крај на февруари се враќам. Од март завршуваш, ако не се лажам, со магистерски труд, како што... Почнувам. Почнуваш? Од март месец почнувам со магистерски студии во, на универзитетот, односно на Конзерваториумот по музика Санта Чечилија, во областта сценски перформанс. Браво. Така да, тоа ми било секогаш огромна желба, значи да направам нешто повеќе. Јас долги години, 3 години работев со деца, овде во едно приватно училиште, и организирање на сценски настапи и на перформанси со деца ми од секогаш ми било голема пасија. Како на интермедијалниот дел е многу значен и важен за доколку сакате да се бавите со некаква, да речеме, уметностна сцена или јавна платформа. Тоа не е доволно. Одиме сега да го блендираме. Поврзано е се, така? Поврзано е се. Добро. Еве јас, ако сакаш, ќе се обидам. Да, мислам може би, да. Може би не е. Јас ќе се обидам сега. И беше, беше во право. Бавината на емисиите во живо е таа, што абсолютно. Можеме... Нели да импровизираме. Да. Треба се создаде конзистентно таква една хомогена смеса. Така. Може би треба малко боја да се дојаде. Да, ставам што малко ти го подичкаме. Можеме што малце вода да додадеме, бидејќи ќе биде потребно. Веќе се, направи баш убава хомогена добре. Смеса. Одлично е. Мислам дека задоволително е. Што велиш? Добро е, може што малце да ја да. Со водата која што ја додадовме. Вака ќе направиме. Де? Само ќе го турнеме малку на него и изблендираме уште еднаш. Ова е наистина многу здрав оброк, енергетски оброк, кој што дава енергија, не содржи рафинирани шекери, шекери. Бидејќи шекер, така бидејќи сладкото доаѓа од благото на урмата, која што на некој начин ги испушта природните шекери. Супер, и вистина создава една убава зависност. Урмата велат дека од 5 до 6 парчиња дневно е да, сосема да. Идеално. Да, тоа што е здрава. Имено. Да видиме веќе. Благодарам Марко за помошта. Во секое време. Е, мислам дека направиме добар крем, нели? Одлично. Е, сега мал дел. Ќе го издвоиме, бидејќи ова ќе го ставиме како крем од озгора. Така. А другото, ја сега ќе земам уште едно тањирче. Може. Слободно. Е, ќе го ставиме овде. Остатокот од кремата, значи поголемиот дел од тоа што го добивме, ќе го ставиме овде. И во него ќе додадеме од овесните снеголки со цел да направиме една подцврста смеса, јасно. Која што ќе може после да ја обликуваме. Имено, супер. Одлично. Ги додаваме баш вака, така веќе? Да, може слободно да почнеш да ги додаваш. Супер. Добро, може би нема да треба и целото. Мафе претерав? Не, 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 не. Таман работа. значи јас ставив околу 100 грама овесни снеголки, значи 180 до 200 грама урма, која што последна третина се двои, во другото се додава 100 грама од овесните снеголки и сето тоа убаво се меша. Јас ќе ти помогнам сега. А чекај се дали имаме тука рекавици. За жал немаме рекавици овде повеќе, меѓу тоа. Сакаш ти помогнам јас веќе? Нема проблем. Ти благодарам, Марко. Еве го тоа полека. Да, веќе си се создава таа густина необходна, потребна. Е, са, еден трик за да не ви се залепи цела смеса во садот каде што ја работите, освен ако немате некои силиконски калапчиња каде што ќе може да ги ставите. Да ги моделираме. Се взема обична хартија она за печење. Ја ставате смесата. Јас не знам дали тоа ќе може да се види со камерата. Да, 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 готово. Се става смесата. Супер. И практично со вртење на хартијата ќе се создаде и да трнеме ова да го трнеме.
Книгата? Да, се. Причаше малце. Нема проблем. Значи, оно што го правиме, со едниот дел, значи сме ставиле смесата помеѓу двете хартии, со едната ја покриваме и ја обликуваме. Супер. Ја притискаме колку да дадеме некој облик. Некоја форма, така е. Така. Обично, јас ја правам четвртаста форма и потоа ги сечам на дош. И практично излегуваат мали парчица. Браво. Еве како би излегала да. Смесата. Одлично. Ја спортам ја другата страна, за да ја облетам и од овде. Одлично. Прекрасно. Е, сега ми треба еден нож. Еве позади тебе, Вики. Благодарам. Значи, додека смесата е мека, со нож ја сечаме во онаа форма која што најмногу ни се допаѓа. Или не асоцира на сникерс. Да, еве јас ја сечам вака за да баш изгледа како сникерс. Супер. Супер. Е, сега, оној дел што го тргнавме на страна, а, сега која што ќе биде така, кремата, се од става озгора. Од озгора. За да му даде уште еден слој, за да потсеќа нели на добро познатото чоколада. И потоа, топите чоколада. Значи, ги примачкуваме, да. Така е. Да, потоа ги ставаме кикириките. Аха, така е. Браво, Вики. Значи, во откако ги намачкавме сите парчиња со кремот, се земаат од кикириките и се ставаат, значи, да. Се редат, ева вака. На секојот. Предпоставам дека откако чоколадото потоа ќе се стави во ладилник да се затврсти. Се става и претходно во ладилник, значи откако ќе ги наредиме сите парчиња. А, за да може да се потоа прелие со чоколадото да се. Да, се го ставаме во фрижидер околу 3 часа. Да може тоа убаво да се стврдне, за да супер. Биде многу полесно за работа, потоа кога ќе се топи чоколадото и кога ќе се преливаат со чоколадот. Супер. И на крај, по ова, так. Го имате ова издание. На крајот, кога ќе се стврднат, вуала. Се топи чоколадо, се преливаат комплетно во чоколадото и... Подготвено за манджаре. Да. Долче густо. Може, ако сакаш да го пресечаме, за да видат како... Тој ќе го дегустираме. Така беше долче густо? Да. Фантастично. Фантастично. Еве како изгледа. Нашиот сникерс од нашата Вики и познатата биодевојка. Одлично. Супер. Е, сега имаме уште едно изненадување. Кога сме веќе кај козметиката природна, за која што Вики пишува и на нејзиниот собствен блог, зашто и на мената всушност и оваа книга и ова четиво, природна нега за вашето дете, ќе направиме практично од неколку состојки. Помеѓу сликите кои што ми ги пратив, имаше една табела на билки кои што се користат за правење на билни масло. Оно што ќе го направиме денес ќе биде природно билно масло. Кое што може да го направат сите родители, сите, па и оние кои што не се родители, нели секако, доколку го прават за децата, родителите, доколку го прават за себе, можат сите девојки да го направат. Билното масло е многу добро за нега на кожата, бидејќи во својот состав ги има извлечено сите карактеристики, сите делови кои што се содржани во самата билка. Како што кажав предходно, ако ја пуштат повторно табелата, ќе им покажам на гледачите, дека секоја билка не е погодна за правење на билно масло. Значи, потребно да се најде билка која што во својот состав ќе има состојки кои што се липофилни, односно растворливи во самото масло. Супер. Јас за овој пат одбрав смилј, билка од смилј, која што смилјот се става во една тегличка. Еве. Супер. Добра ваа камера ме фаќа. Така е. Се полива со масло. Јас одбрав маслиново масло, го ставив тука за да биде полесно за пренесување. Количината на масло која што се става треба да биде да ја покрие целата билка и дури два прста над самата билка. Се затвора. Дали е ова само Вики? Да, ете го. Да, точно. Како што кажав, билките мора да бидат компатибилни, значи мора да ја познаваме билката, да знаеме што правиме. Само така да се направи нешто, колку да се направи, не е во ред. Сите билки не се погодни за правење на билно масло, да речеме еве ги оние кои што се погодни. Значи треба во својот состав да содржат поголем дел на липофилни, односно отколку хидрофилни состојки, значи липофилни растворливи во масло. Доколку билката нема состојки што се растворливи во масло,
За джабе го правиме маслото. Залудно ќе значи, биде се. Маслото може би ќе мириса на билката, меѓутоа нема да ги има состојките, оние кои што ни се потребни за нега на телото. Супер. Ова е ладниот процес на изработка на билно масло. Значи, откако ги ставиме сите состојки, го промешуваме. Се промешува. Се остава на темно место во креденец, во кујна, било каде, на темно суво место. Секој ден еднаш дневно се протрисува во рокот 4 недели. После 4 недели имате масло, во случајов масло од смин. Меѓутоа родителите може да направат масло од лаванда, масло од камилица кој што е одлично за децата, масло од невен кој што исто така одлично рецептите, за децата. Рецептите дел од нив? Точно, овој рецепт е точно во книгата за децата, значи од маслото од камилица и од невен е одлично за нега на детската кожа, особено уште од најрана возраст, значи после бањањето на бебенцето може слободно да се примачка целата кожа. И на многу природен начин имате фактички заштита на самата кожа. Го одбрав масленовото масло бидејќи е многу масло кое што е издржливо и богато со витамин Е. Супер. Ти благодарам многу за гостувањето. Благодарам. Трекни празници уште еднаш. Ти благодарам. Те чекам повторно. Абсолютно. Здравје Боже по магистерски труд, може и пред сигурно да се видиме да направиме уште некој рецепт. Ќе биде интересно. Со огромна радост би се вратила тука во ова прекрасен амбиент на Телма телевизија. Мене ми е драго. Мене ми е драго. Така што денес добивме и природна органска козметика и природен сникерсот. Нашата ќе биде девојка. Среќни празници на сите. Благодарам. Среќни празници.